Сакаме да готвиме за стари години. Кој на стари години звучи нацизам. Цел живот е стабар. Ама знаеш што вика, благодарение на Мими. Ратувај. Прави кампови за 96-та прв пат. Додавање, додавање, она знае да Нема додавање, само шут. Пред почетокот сме на кошаркарскиот камп во организација на Клупски патриоти. Имаме тука еминентни имиња на кошарката од Македонија, па еве да ни кажете нешто за самиот клуб, за ваквите кампови, колку се значени за развој на кошарката. Представете се најпрво. Па, прво би сакал да се заблагодарам на поканата на Љупчо што не покани да присуствуваме тука. Нас како Кошаркарска федерација ни е особено драго што еден ваков човек кој е пред се ентузијаст, а после љубител во кошарката и сега го познаваш на истата, има уште енергија да го одржи ова на такво високо ниво како што е овде. Во овој мал град имаат изникнато многу таленти од женскиот спорт, благодарение на него. Тој е човек кој ги препознава талентите, работи со нив и ги изградува не само како кошаркари, него како личности. Се надевам дека овој камп више е традиција и ќе остане традиција. И благодарение на Кошаркарската федерација ќе се потрудиме како Кошаркарска федерација да излеземе во пресрет и да го подобриме од година во година да биде сѐ подобар. Гледам дека се тука, има и наша репрезентативка, тука е професорот Бране, тука е и Клупски. Се надевам дека, и Стојан Ѓуровски е тука, се надевам дека ќе помогнеме малите да прераснат во добри играчи. Така, ќе го прашаме и тренерот Бранко Крстевски за неговото учество. Ова е, долги години сте тука. Па добро, мило ми е што сум повторно тука, значи јас почнав многу одамна, 96-та година на првиот кошаркарски камп што беше организиран под покровителство на Љупчо. Мило ми е што сум повторно тука, значи, и после 30 години. Се надевам дека во овие 5-6 дена ќе направиме добра работа, ќе откриеме нови таленти, а на тие нови таленти ќе им помогнеме да што побрзо прераснат во добри, квалитетни, пред се личности, а потоа и кошаркари. Еве, домаќинот ќе го запрашаме, што може да очекуваат самите кошаркари и кошаркарки кои едва чекаат да почне кампот? Еве, ние со Бранко сме основоположници на овој камп. Бранко како еден од најдобрите стручњаци по кошарка, значи дипломиран професор, доктор по кошарка, значи 30 години работиме во Делчево, откриваме млади, талентирани, значи кошаркари и кошаркарки. Можам да кажам дека поголемиот дел од моето знаење и искуство го имам стекнато со работата со Бранко Крстески. Секоја година е нов почеток, секоја година е нешто ново и сигурен сам дека оваа година со Бранко Крстески, тука е и Сања Адамова, значи Адамовска, кошаркарка и репрезентативка на Македонија, кошаркарка на Баскет Камп, која што е и селекторка на У14 репрезентацијата на Македонија. Тука ќе биде Кате Поп Димитрова, исто така од Баскет Камп, репрезентативка на Македонија у составот на селекторката, значи Сања. Тука ќе биде Ина Рашова, значи ќе биде Маги Чипова, нашата нова кошаркарка, исто интернационалка од Бугарија. Тука е Марија, значи Кузманова од Бугарија, тука ќе биде Сања Ангеловска со нашите кошаркарки, Мелани Стојменовска, Тамара Тошевска. Значи, ќе имат можност сите, значи, и помали и поголеми, значи, да работат и да стекнуваат нови искуства од кошаркарската игра. Ви благодарам и ви посакувам успех. Ај, земи ја една. Здраво, дечки, девојки, сакам да ве поздравам. Мило ми е што, еве, најголемите, значи, од нашиот клуб, кошаркарки кои играте во М18, М16, М14 и во Прва лига, значи, успеавте да дојдете на овој кошаркарски камп. Досега зборевме, овој кошаркарски камп е 30 години во покровителство се работи 30 години, постои покровителство на кошаркарскиот клуб Клупски, а сега Патриот. Значи, со Бранко сме основоположници на овој камп, многу кошаркари и кошаркарки од овде, значи, станале кошаркари и играле во репрезентацијата на Македонија, играле во Работнички, Балкан Стил, МЗТ Скопје и се надеваме дека доста од вас, значи, од машките, а секако и од девојките, и репрезентативци ќе можат да еден ден можеби се бават професионално со кошарка.